Астероид или метеор? Која е разликата? Астероид е мал карпест објект кој орбитира околу Сонцето. Астероидите се помали од планета, но се поголеми од објектите со големина на камче, што ги нарекуваме метеороиди. Метеор е она што се случува кога метеороид, мало парче од астероид или комета, ќе изгоре кога ќе влезе во атмосферата на Земјата, создавајќи низа светлина на небото. А еве и нешто повеќе, за да ја дознаеме разликата помеѓу астероидите и кометите, метеороидите и метеоритите и многу повеќе. Астероид е мало карпесто тело кое орбитира околу Сонцето. Астероидите се помали од планета, но се поголеми од објектите со големина на камче што ги нарекуваме метеороиди. Повеќето астероиди во нашиот сончев систем се наоѓаат во главниот астероиден појас, регион помеѓу Марс и Јупитер. Но тие можат да се дружат и на други локации околу сончевиот систем. На пример, некои астероиди орбитираат околу Сонцето по патека што ги носи во близина на Земјата. Понекогаш еден астероид може да се сруши во друг. Ова може да предизвика отцепување на мали парчиња од астероидот. Тие парчиња се нарекуваат метеороиди. Метеороидите може да потекнуваат и од комети. Ако метеороид се приближи доволно до Земјата и влезе во атмосферата на Земјата, тој испарува и се претвора во метеор, низа од светлина. Поради нивниот изглед, овие ленти на светлина понекогаш се нарекуваат ѕвезди кои паѓаат. Но метеорите всушност не се ѕвезди. Бидејќи метеорите оставаат ленти на светлина на небото, тие понекогаш се мешаат и со комети. Сепак, овие две тела се многу различни. Кометите орбитираат околу Сонцето како астероиди, но кометите се направени од мраз и прашина, а не од карпи. Како што орбитата на кометата ја носи кон Сонцето, мразот и прашината почнуваат да испаруваат. Испарениот мраз и прашина стануваат опашка на кометата. Можете да видите комета дури и кога е многу далеку од Земјата, меѓутоа, кога ќе видите метеор, тој е во нашата атмосфера. Понекогаш метеороидите не испаруваат целосно во атмосферата. Всушност, понекогаш тие успеваат да го преживеат своето патување низ атмосферата на Земјата и слетуваат на површината. Кога ќе слетаат на Земјата, тие се нарекуваат метеороиди. Вселенскиот центар Џонсон на НАСА има колекција на метеороиди кои се собрани од многу различни локации на Земјата. Колекцијата делува како библиотека за метеорити за научниците. Со проучување на различните видови метеороиди, научниците можат да научат повеќе за астероидите, планетите и другите делови од нашиот сончев систем. Бидејќи астероидите се формирале во раните денови на нашиот сончев систем, пред речиси 4,6 милијарди години, метеороидите можат да им дадат на научниците информации за тоа каков бил сончевиот систем тогаш.